Од почетокот на месец декември санкционирани над 6100 возачи. Статистиката покажува дека и понатаму најмногу казни се пишуваат за брзо возење и непрописно паркирање. Во периодот од 1 до 9 декември, како резултат на редовните сообраќајни контроли, од вкупно 6151 издадени платни налози, 1573 прекршоци се однесуваат на возачи кои не ја почитувале пропишаната брзина на движење, а 1511 прекршоци за непрописно паркирање. Лишени од слобода за безобзирно управување на возило согласно член 297А од Кривичниот законик биле 44 лица, од кои 33 за возење под дејство на алкохол, двајца возачи за возење во забранет правец, пет лица за возење со брзина поголема од дозволената во населено место, а четири за брзо возење надвор од населено место, велат од полицијата. Понатаму, 620 мерки се изречени за возење без возачка дозвола, 39 санкции за минување на црвено светло, изречени се 32 мерки за прекршоци кои ги прават пешаците, како и 173 санкции за возење под дејство на алкохол. Санкционирани се 349 учесници во сообраќај не користеле сигурносен појас, како и 214 мерки за возачи поради користење мобилен телефон. Согласно Законот за возила, 119 возила биле отстранети од сообраќај заради тоа што биле нерегистрирани, а 62 заради техничка неисправност. Изречени се и соодветни мерки за 28 возачи на моторни возила поради затемнети стакла, односно непрописно вградени фолии. Сообраќајните контроли продолжуваат и во наредниот период, информираат од Министерството за внатрешни работи. Оттаму апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи со цел заеднички да се придонесе за побезбедни патишта.